Учитувам и пратеници во Собранието на Република Македонија. Учитувам председател и членови на Советот на Општина Велес. Дами и господа, добро вечер и добре ми дојдовте. На обележувањето на еден голем јубилеј на нашиот најголем амбасадор на фолклор. 55 годишнината од формирањето на ансамбл Керамичар. Еден лако убав јубилеј, мислам дека се слушава еден уште поголем аплодис од вас. Ќе ве замолам за уште еден аплодис за 55 годишнината на ансамбл Керамичар. Нека ни се множат успешни години се разбирам. Наградот од секогаш знам да ги почитува фолклорните традиции, да ја негува етнолошката ризница која е значаен сегмент од историјата на еден народ. Затоа нема подобро место од Велес, лулката на македонската култура. Тука, на едно место, да ги презентира фолклорните богатства на нашето подневје и на многу европски и светски земји. Да не забравиме дека од Велес потекнува и најславната чалгија, која зад себе остави музички легенди, чија изведба и денес да се случа со почит и респект. Тука се играле познатите ора, мрамно и тешко велешко, калајџиско, башиноселско, елбасанско оро, кавадарка и уште многу други. Наша генерацијска обврска е бесценетото богатство што е создадено низ вековите да го зачуваме и да го пренесеме како аманет низ идината. За остварување на оваа обврска во 1954 година формирано е културно-уметничко друштво Керамичар како потреба на македонската култура со цел да го собира, негува македонското фолклорно богатство. Орото, песната, инструментите и раскошните носини, ту извезени со црвена и црна боја на бели фон, представува амблем на македонската култура. Повеќе од 5 децении ансамбл Керамичар е подвижен музеј на она најубавото, исконското и непроценливо македонско богатство, кое представува идентитет и историја на македонскиот народ. Во кратки црти, во оваа ура што имаме да ви го кажеме за ансамбл Керамичар, и ја поверуваме дека многу добро знаете за што се работи, за нешто мощне вредно на нашиот град и почитува во оваа група членуваат 20-тина играоки на возраст од 7 до 14 години. Станува збор за почетни играоки кои вечерва ќе имаат честа први да настапат пред својата домашна публика и да го означат почетокот на овој голем јубилеј. Третата група е под водство на уметничкиот раководител Трајче Ничев. Оваа вечер
За многу години да ни е денот денешен, за многу години да ни е 9 ноември од Стругајна на Деца.
Но благодариме на Орце, што вечерва со својот настап ја збава драмата по повод одбележувањето на 55 годишнината од ансамбал Керамича. Вечерва, покрај домакините, за нас, драги присутни, ке настапат и гости од земјава и надвор од неа. Изворниот фолклор на родовишката околина, вечерва пред вас ке го презентираат нашите пријатели од Наориш. Фолклорен ансамбал Бучи. Ovo je ostavno od prve godine i radite su uspjeh za svoje to formiranje, pa do denes ima učestvo.
Благодарим на гостите от Радович и мислам дека е време още еднаш да ги погледнем домакините на вечера. Овој път Лиз Македонскиот фолклор ќе ме вода по младите ветерани од ансамбл Керамчи. Само да збор за членовете на ансамбл, кои беа најактивни во периодот од 1995-та до 2005-та година. Во текот на оваа деценија тие посетија голем број на фестивали.
Thank you.
Thank you.
хемия.